ne vem, poslikanjata ni oblečena, ne pa... Zdravo, dečki. Deneska vi snimame novo video, Never Have I Ever. Имаме тука Липчиња, I have и Never. Кико ќе ни ги чита прашањата, а јас и Степи ќе одговараме. Па може да почнеме. Дали некогаш сте се бањале голи на јавно место? Да, јас имам бања. Та покажи ми. Фејл. Јас не. Јас да, тука во Малта. Дали некогаш сте украле нешто од продавница? Never. Дали некогаш сте кажале дека нешто ви се допаѓа, а не ви се допаѓа како поклон? Искрено не се сеќавам. Ајде ќе ставам да, може да и кога сум била помала, не се сеќавам. Во глобала се што е поклон мене ми се свиѓа. Така да стварно немам поема. Дали некогаш сте ги шпионирале вашите комши? Па не. Немало потреба за тоа, што би ги шпионирала. Ние си гледаме само за нашето живот. Вау. Не. Дали некогаш сте исмевале некој? Не, највеќе што мразаме тоа, значи луѓе. Гледате си го вашиот живот, секој си има проблеми, така да остате ги другите луѓе на раја да живеат. Не се замарете со другите. Дали некогаш сте се кладеле на нешто? Не, и ако нешто мразаме, да бише кој тука спаѓаат со мене лицино по дуница, да. Не, јас не. Значи јас тоа го мразам од ноќе на душата, клоцкање, казина, кладилници подалеку од мене. Не секој ден, али имам оно понека. Јас сам не се порано ностоп се карам за тоа, затоа што она работеше во кладилница и хаос. Дали некогаш сте бегале од часови додека стиделе во школу? Поздрав класна! Англиски луѓе бегал секој можен ден. Да, да, јас многу бегал. А дали некогаш сте препишувале на тест? Охо! Да не кажам секој. Не, секој ама имаше доста тестови што имам препишувано, да. Ако сакате некој трик за препишување, само пишете ми коментари. Се шало. Дали некој сте фатиле погрешна рака на некој? На што се мисли тука не го така се сомнела. Па, например, не знам, имаш дечко и место дечко ти да го помешаш и да се фатиш на некој друг. Не. Дали некога сте се заљубиле во некого преку социјалните мрежи? Да. Кико. Ние се запознавме на Инстаграм. Да. Дали некога сте кажале те сакам без да го чувствувате тоа? Не. Не? Дали некога сте се сликале во долна облека? Да. Не? Да. Да. Така не сум посликањата ни облетена, не па... Не па голам. Дали некога сте биле во тоалет без да измиете раце? За жал, да. Да, ако сум била некога што немам прилика да измијам раце. Или некогаш дома па ја мрзи твега. Не, не. Се шалам. Зашто вака ме брукаш? Не. А меѓутоа сега, во овој период, да немам да измијам раце, обавезно со мене имам дезинфекцијно средство, така да. Дали сте се бациле со некој од ист пол? У образ, да. Ама, кој на кој не се знае, да. Дали некога сте биле пијани? Ага, да. Не еднаш повеќе пати. Дали некога сте пушеле марихуана? Не. Не ни сакам. Исто и јас. Дали некога сте јаделе храна што паднала на земја? Да, знам, да. Да, ама пред короната. Во оваа ситуација. Да, пред короната, да. Дали некогаш сте заспале во автобус и сте утнале станицата каде што треба се симнете? Охо-хо! Ако сакате стори таймови, за тоа има многу, поготово тука за во Малта. Па јас мислам дека не, тоа што обично на време се бурам. Една станица пред да се симнам, сека се бурам, така да... Јас имам успивано тоа. Не ми се беше лошо. Да, па си имам враќано пешке, па циркуј. Тоа туку Малта вам сигурно 2-3 пати ми сума деса. Дали некогаш сте биле ограбени? Да, за жал, а ако сакате стори тајм за тоа, пишете ми во коментари. Не го грабија тука станот во Малта. Тоа не е убава тема да се спори, меѓутоа тоа е што е. Да, одговор за тоа. Дали некога што се заглавиле во лифт? Да, луѓе, ми се скрати животот за 10 години колку си исплашив. Бев на работа и требаше да отидам до некој спрат, не знам нешто да земам. Јас влегувам во лифтот, најднаш да гаси светло се, хорор, буквално хорор.
среќа, не знам, јас обично кога си нели во лифт нема мрежа на телефонот. Се јавив на мојот менаџер. Па не знам на кај се јавува, што прави, а ја бев пребледена, значи срцето 500 ми со ми чукаше. Премногу си спасив, да, мислима десено, и имам реална фобија од лифтови. После тој, та, после таа случка. Мене не ми се дитело, али не се помагите десно. И она има фобија од лифтови, да. Дали некога сте направиле нешто за што потоа сте зажалиле? Сигурно. Многу работи. Не сеќавам точно што, али... Да, сигурни момент. Мислам, кој не. Добро, интересно прашање. Дали некога сте чепкале нос во јавност? Не, никогаш. Краја било. Никогаш не. Дали некога сте скршиле на некого нешто, а не сте му кажале за тоа? Не. Сум скршила, ама сум кажала. Така да одговорот е не. Дали некога сте биле влюбени во некој постар од вас? Да. Јас не. Затоа што со Кико сум од 16 години. Нема прилика. Дали, додека на некој сте му испрежувале во телефон, сте виделе слики што не би требало да ги видите? Не, немам навика да ќе спам телефон. Јас имам навика. Особено во мојот. Ама да се ја не сум видела ништо што не би требало да видам. Дали некогаш сте избегале од ресторан, а при тоа не сте платиле? Не, тоа го сметам за многу погрешно. Затоа што знаеш како е, ако некој тебе ти избега, треба само да се платиш. Да, ако немаш пари да платиш, тогаш воопшто не ни оди да јадиш. Тогаш воопшто не ни оди да јадиш во ресторан. Дали некој сте направиле некоја белја и потоа сте ја наместиле вашата сестра или брат? Да, затоа што бев помала и секад као ми попуштаа мене, неа ја карам јано, што тоа го користев и ја набедував неа. Леле, злобоќа, јас не. Дали некој сте се повредиле за да докажете на некого нешто? Имам потреба за докажување, кој ми верува, кој не. Да, истото го мислам. Дали некоја сте облекле мајца наопаку и сте искочиле така? Сум искочила, мислам дали, кога сум приметила дека веќе така, сум се преоблекла. И јас мислам, меѓутоа не памтам сега стрикно. Не памтам стрикно момент кога тоа се случило, меѓутоа сигурно се случило. Така да, да. Добара така. И, дечки, тоа беше тоа за денешното видео. Се надевам дека ви се допадна. Ако да, ставете лайк. Ако не, пак ставете лайк, шер и сабскрајб. И стиснете го дзвончето, за да ви стигнуваат известувања кога ќе објавам ново видео. Ви сакам! Чао!